Во 99-та година нашата армија ја доби целосно својата димензија. Кога велам целосно својата димензија, значи, до 98-та година нашата армија беше оспособена за изведување на вооружена борба против пешадинска и против оклопна на средни далечини. Меѓутоа, веќе 99-та година нашата армија со добивање на оклопно механизираните единици, со добивање на артилериски единици за подалеча подршка, со добивање на противоклопни средства за средна противоклопна борба, ја доби целосно својата димензија. Така да, сега можеме слободно да кажеме дека нашата армија представува озбилен фактор за стабилност во регионот и со сигурност може да ја изврши уставната задача, односно одбрана на собствената територија. Бидејќи сите овие средства, кои веќе се во нашата армија, представуваат средства кои можеме да изведуваме секако вид на борбени дејства во просторот. Морам да кажам дека не престои сега уште да ја зголемиме противвоздушната одбрана, да било целосно заокружена, заокружени тие средства кои ја сочинуваат борбената готовност од аспект на ватрената моќ на нашата вооружени сили. Помошта пристигнуваше од повеќе страни, и од земјите членки на НАТО Алијансата, и од земји членки на поранешниот Источен Блок. Стандарди различни кои сами по себе го поставуваа прашањето за компатибилност. Со овај термин компатибилност малку се манипулира. Посебно се манипулира кога е прашање на средствата со кои располага Република Македонија, односно армијата на Република Македонија. Ја морам да кажам една работа, дека НАТО као алијанса, она е сочинета од повеќе национални армии, меѓутоа компатибилноста се огледа во системите на телекомуникација, во еднаквост на командите, во познавање на англискиот јазик као службен јазик. А дали некоја национална држава има руски тенкови, француски, германски или транспортери или вооружување, тоа е ствар на таа национална армија. Значи, компатибилноста не се огледа со какви ние средства располагаме, него дали ние се определивме прво политички за еден таков систем и да ги оспособиме нашите единици, односно старешини и команди, да можат успешно да комуницират кога ќе влезат во некоја таква команда на НАТО. Ја можам да истакнам сега, еве примерот со Косово. КВОР или КЕФОР, како го викат, тоа е команда на НАТО. Меѓутоа, тамо имаме ние на повеќе национални армии, од Америчка, Француска армија, Турска, Германска, каде што сите ти имат различна опрема. И транспортери, и тенкови, и вооружување. Тоа ништо не смета. Али единствена командата, единствени се средствата за телекомуникации, сите команди се подеднакво организирани и го познават англискиот јазик као службен јазик во комуницирање за извршување на сите тие задачи. Ако вооружувањето и опременоста е предмет на секоја земја, тогаш во секој случај, она на што посебно се инсистира во рамките на армиите на земјите претенденти е системот на командување и раководење, како и познавањето на англискиот јазик како службен јазик во Северноатлантската алијанса. Сето ова, од друга страна, го покренува прашањето за нова трансформација во рамките на нашите вооружени сили. Бидејќи го прифативме новиот стратегиски концепт на Алијансата, донесен на Вашингтонскиот самит, као визија која обезбедува сигурност и понатамошен перспектива, се одлучиме да извршиме преструктурање на вкупните сили на армијата на Република Македонија. Целта на реорганизацијата е да се воспостави структура адекватна на потребите на Република Македонија во ново создадените услови во регионот. Ние се определивме
да имаме армија која ќе биде мобилна, способна за самоодрана и да одговара на предизвиците во регионот. Според проценките, анализите и факторите, како треба да изгледа нашата армија, поидовме од следните елементи. Прво, од стратегијата на одбрана на Република Македонија, која е донесена 1998 година. Од стратегијата за вооружена борба, каде се бара континуитет на вооружената борба, постојаност, континуитет на времето и активност во просторот. Од нашите економски и човечки фактори, односно потенцијали кои Република Македонија и сега има. Од геостратегиската положба на нашата држава и географската, топографската положба на Република Македонија. Од собствените искуства и искуствата на земите членки на НАТО, кои имаат слични држави по однос на потенцијалите. Се определивме армијата да има мирновремени состав, 50 према 50 во однос на професионални и регрутни контингент со регрути и професионалци, и да се смали војната армија, однос, пардон, да се смали мирновремениот состав од проектираниот на 24.000 на 16.000 војници, односно негде за 34%. Исто така, да се смали војната армија од проектираната на 120.000, негде околу 60.000, односно на 48%. Идната наша армија би изгледала, би имале два корпуси, генералшта два корпуси, би имале гранична бригада, команда за обука, команда за логистика, команда за ВВПО и тие самостојни единици, како што се полк за врски, инженерски полк и така натаму. Много е битно да кажам дека резервните команди или резервните единици за војната армија ќе бидат само формирани, опремени и ќе имат мал број на луѓе као резервни команди. За прием членство во НАТО многу не игра улога со каква опрема сме опремени, односно вооружување. Така да ние ќе бидеме опремени со такво вооружување со какво ние можеме да набавиме во дадениот момент. Сегашното вооружување кој ние располагаме е сосема доволно да обезбеди, една армија, како се и определивме, да биде, значи, мала, мобилна, добро опремена и оспособена и да ги изврши задачите поставени према уставот на нашата држава. И сигурно, кога ќе се тоа моделира, односно ќе се во целост оформи во оваа 2000-та година, кај што и планираме, да таа задача ја завршиме, пред све завршиме со бригадата за брза реакција, граничната бригада, и да ги реорганизираме од генералштабот до командите на бригадите, нашата армија ќе биде во нај најбитен дел компатибилна со сите единици на НАТО. Но трансформацијата сама по себе не носи ништо ново, доколку и понатаму не се продолжи со изградбата на борбената обука, образованието и постојаното едуцирање, како и професионализирање на одредени сегменти од армијата. Сето ова во секој случај ќе резултира со високо мобилна и добро подготвена и опремена армија со висока борбена готовност и изголемена огнена моќ. Јас истакнав дека 2000-та година нашата армија во целост ќе добие своите димензии на армија добро опремена, мобилна, оспособена да ги извршува задачите поставени со Уставот на Република Македонија. Нашето политичко раководство веќе одлучи каква армија треба да има ова република и во тој правец ние и работиме, така да нашиот план е за наредните 5 години во целост да се реализира. Меѓутоа, морам да истакнам и ова, дека веќе сега нашата армија од аспект на средства, борбени средства, вооружување, располага со преку 80% од потребите за идната армија каква треба да биде. Но тој процес, и затоа велам, тој процес ќе се одвива многу побрзо него што ние реков и истакнав.
Така да само подсетам дека располагаме со лично пешадиско вооружување, автоматизовано вооружење за целокупната наша идна армија. Располагаме со масовни системи за противоклопна блиска борба. Располагаме со доволен број на минофрлачи за поддршка на пешадиските единици, со противоклопни системи за блиска, а сега веќе имаме и за средна противоклопна борба. Располагаме со средства со тенкови Т-55, кои сигурен сум дека сега веќе ги имаат многу армии во светот, а посебно нашите соседи, а сигурен сум дека за наредните 20 години тие тенкови као средни ленински тенкови ќе останат во вооружените сили на тие земји, па и кај нас. Располагаме со доволен број на артилериски орудија за поддршка преку 15 км, од 105 до 122 мм. Располагаме со преку 200 оклопни транспортери, кои нашата армија чини мобилна, покретна, подвижна. Така да, сето тоа, и затоа го реков, физиономијата на нашата армија во 2000 година ќе биде. Исто така, мора да истакнам дека, како што реков на почетокот, 50-50% во однос на професионалност. Ние, просечно сега во нашата армија, обучаваме околу 8000 рекрути. Планираме за наредните